Собранието ја почна пленарната седница на која ќе се гласа за уставните измени. Седницата според собранискиот деловник може да трае најмногу до 10 дена и потоа ќе се знае дали уставот ќе се менува или ќе се оди на брзи предвремени избори. Топ тема на ваша страна анализира, доколку не се обезбеди необходното двотретинско мнозинство, кога би се одржале предвремените парламентарни избори, а во анализата ќе ги земеме крајните временски рокови, со оглед дека засега не може да се предпостави каде би се кратела постапката. Како крајна дата, ќе го земеме 26 октомври, 10-тиот ден од дебатата во Собранието. Доколку уставните измени не се поддржани, има две опции. Првата можност е истиот ден да се самораспушти Собранието. Спикерот Талат Џафери има рок од најмногу 10 дена да распише избори, односно најдоцна до 5 ноември. Јас не можам да го распуштам Собранието, се додека Собранието не донесе одлука за самораспуштање. Што значи? Во било кои услови, во било кое време, без оглед на текот на било која постапка. Во моментов кој ќе се има предлог одлука за самораспуштање на собранието, јас сум должен тоа да го процесуирам. Доколку претениците изгласаат самораспуштање, тоа значи моја обврска во рок на од наредните 10 дена да распишам парламентарни избори. Да. За да може да почне да течат роковите според изборниот законник за обврските на Државна изборна комисија и другите институции кои што се вклучени во подготовките за евентуално. Тогаш течат законските рокови, предвидени со член 63 став 3 од Уставот. Избори за пратеници во Собранието се одржуваат во последните 90 дена од мандатот на стариот пратенички состав или во рок од 60 дена од денот на распуштањето на Собранието. Но ова се надополнува и член 15 од изборниот законник. Предвремени избори за пратеници се спроведуваат во согласност со одредбите од овој законник, а сите рокови за изборните действија се скратуваат за 5 дена, освен рокот утврден за спроведување на изборната кампања. Според воведената пракса, од моментот на самораспуштање до изборите се потребни меѓу 45 и 50 дена, што значи дека изборите би се одржале најрано на 16 или на 23 декември, во зависност од тоа кога ќе биде гласањето за измените на Уставот. 50 дена се потребни поради сите процедури предвидени со законите Уставот за да се исполнат условите за одржување на изборите. Кампањата ви трае 20 дена до денот на изборите. Денот на изборите ви е 21-от или 21-от ден, затоа што 24 сата имате молк. Значи 21-от ден ви е гласањето. Предходно имате минимум 15 дена. 20 дена е предвидено јавен увид во избирачкиот список, што не смее да се... Добро, 20 дена, меѓутоа тој може да се скрати за 5 дена. 5 дена е жалбениот процес во сите нивоа на жалби. Првостепена, второстепена, па управниот суд. И тука имате 5 дена, што не може да ги избегнете, не може да ги скратите. 5 дена имаат партиите право во рокот 5 дена. Откако ќе добијат извадокот од списокот, да го разгледат списокот, и доколку имаат забелешки по однос на членството, не можете да претендирате дека сите политички партии што ќе учествуваат во избори првиот ден ќе одговара. Да. Значи мора да го чекате 5 дена. Не може да го скратите тоа. И све тоа ви е 25 дена. Под 50-51 ден не можете никако да рачунате да имате избор, затоа што роковите се тие. Доколку собранието се само распушти, се исклучува можноста за техничка влада по пржински модел и роковите предвидени за неа. Втората опција е премиерот Заев да го одржи ветувањето за пржинска влада, како што рече, во скратени рокови, а не 100 дена како што бара и опозицијата и како што е предвидено во законот за влада. Тоа значи дека тој би требало да даде оставка веднаш по завршување на дебатата, што може да биде најдоцна до 26 октомври. Потоа има конкретни законски рокови кои праксата покажа дека може да се скратат. Имено председателот Иванов има рок од 10 дена, односно до 5 ноември, да го даде мандатот на техничкиот премиер кој ќе биде предложен од СДСМ. Техничкиот премиер има рок од 20 дена да ја предложи владата, но предпоставка е дека тој би го сторил тоа истиот ден кога ќе го добие мандатот. Потоа, председателот на собранието е должен во рок од 15 дена да свика седница за избор на нова влада, а дебатата може да трае 2 дена. Но, доколку има политички договор, се може да се заврши и во еден ден, на 27 октомври, како што впрочем беше и со назначувањето на Емил Димитриев, кога техничката влада беше избрана во само еден ден. Тоа значи дека најрано функционална техничка влада може да имаме на 27 октомври, а најдоцна на 15 декември, доколку се оди до последен ден на сите рокови, предвидени со деловникот, законите и уставот.
По формирањето на техничката влада, повторно ги имаме истите 50-тина дена необходни за организирање и спроведување на избори, во кои се вклучени кампањата, увидот во избирачкиот список и сите останати процедури. Математиката покажува дека доколку премиерот Заев даде оставка, најрано избори би може да се одржат на 16 декември. Можноста за техничка влада од 100 дена по пржински модел ја исклучуваме, бидејќи премиерот Заев и владата беа децидни дека тоа нема да се случи.